Dobro утро. Овие се минути кои припаѓаат на бизнисот и на интересот, може би на една поспециализирана гледачка и читателска публика, но во секој случај економските односи и релации не третираат сите. Од аспект на социјала, пензии, здравство и така натаму. На крајот на краиштата, буџетот што е усвоен има еден одбранен механизам, велат дека е здравствен буџет. Мој гостин е Мирче Јовановски, еден од поистакнатите економски аналитичари меѓу нас новинарите, кој ги следи економските и финансиските текови. Доста разговараме за минатото, ајде да видиме кај сме ние на влезот од 2021 година. Нам ни престои се уште, дали ореолот на, односно чадорот на бугарското вето ќе не преокупира или ќе се свртиме кон шансите каде можеме да најдеме некакви економски алтернативи, додека не стигнеме до малку поздушните европски фондови? Па, мора да признам дека прашањето ви е доста комплексно. Ние се наоѓаме во една многу специфична ситуација. Значи, во екот на ковид кризата, на последиците кои што ги предизвика пандемијата со коронавирусот и дополнително на тоа со неуспехот на планот да добиеме датум за преговори со Европската Унија. Ако ги земеме сите тие елементи во компилација, така да кажам, мислам дека нас не чека прилично тешка и неизвестна 2021 година. И покрај тоа што владата вели дека буџетот е во добра кондиција, дека се обезбедени средства и за натамошно финансирање. Вчера премиерот Заев во својот настап на телевизиски настап најави дека ќе има и пети пакет за економски мерки. Мислам дека ветото кое што го стави Бугарија за нашиот процес на евроинтеграција ќе има и далекосежни економски последици. Веќе гледаме дека и од страна на представници на Македонско-бугарската стопанска комора се најавува дека ќе дојде до застој на економската соработка меѓу двете земји, дека можно е тој тренд на зголемување на трговската размена меѓу двете земји, кој што е наназад неколку години, да се прекине, дури да дојде до спротивен тренд. Исто така ќе има пречки во реализација на некои инвестиции, претпоставувам, не заради пречките кои што државата ги става како што велат од бугарска страна, тука едноставно дека инвеститорите веќе ќе се воздржат бидејќи самата клима не е поволна за такво нешто. Но она што јас како најголема опасност го гледам од овој потег на Бугарија кон Македонија е евентуалното нарушување на рейтингот на нашата земја, мислам на кредитниот рейтинг. Минатиот пред месец-два на Македонија беше потврден кредитниот рейтинг со негативни изгледи. Значи тука имавме промена во изгледите. Меѓутоа тоа се случи уште пред бугарското вето. Сега со овој дополнителен удар врз Македонија можно е да речеме кредитните агенции да го намалат кредитниот рейтинг. Тука има една покомплексен пристап кој обично ги третираат парите. Главната поента на соработката на Европска Унија со Балканот базира на овој столб на обновливи извори, зелена енергија, меѓусебно поврзување. Значи тоа, ако, да речем, условно Бугарија става вето за Фронтекс да се продолжи мандатот, веројатно кога ќе дојде време за вакви транши, сосема сигурно ќе имаме нови искушенија. Меѓутоа тоа ќе ги третира и нив и Бугарија. Сега прашањето е дали алтернативата на можниот пат на економската соработка со Бугарија може да се компензира, да речем условно, со други регионални поврзувања економски. Во игра беше еден поширок концепт на регионална економска интеграција. Мислам дека тие процеси може се одвиваат паралелно, дека од наша страна повеќе пати беше нагласено дека регионалното поврзување не значи откажување или замена за европската агенда. И мислам дека
Тоа секому е јасно во оваа држава. Мислам, ако овој мини Шенген што се споменува и што е делумно активиран со учество на овие три држави и со можноста уште други држави да се приклучат, тоа придонесува, да речам, за една регионална стабилност, за поголема пропулзивност меѓу границите и за некои економски придобивки. Меѓутоа, ово што го споменав со кредитниот рейтинг, ние сме во една специфична ситуација каде што заради пандемијата со коронавирусот државата се заложи 1 милиарда евра. Во наредната година сигурно ќе се заложи дополнително. Значи, тоа може да дојде да удри врз цената која што ние на меѓународниот пазар на капитал ќе треба да ја платиме за да добиеме нови средства за да се финансира кризата. Од тој аспект ги гледам опасностите. Ние сме исто така во една специфична ситуација каде што јавниот долг веќе надмина прагот од 60% од бруто домашниот производ, што значи дека секој натамошно задолжување ќе си има своја дополнителна цена. Инаку во однос на ова што го велите како алтернатива на приближувањето на преговорите со Европската унија, јас навистина не гледам други алтернативи кои што би можеле да ги заменат европските фондови. Да не заборавиме, Европската унија има моćни фондови и институции кои што можат да помогнат во надминување на кризата. Тоа се види и во случајот со кризата во Грција, сега со овие не знам колку милиарди евра. 17 милиарди има Еразмо програмата за овој регион во сферата на образованието на наredните 7 години, бидејќи буџетските години во Европска унија се на 7 години. Ова новата релација ЕУ Западен Балкан тежи меѓу 7 и 9 милиарди. Сега прашањето е, многумина велат, дали ние имаме капацитети прво да аплицираме, а второ да понудиме проекти со кои можеме да се интегрираме со проекти и со финансија. Па мислам дека веќе е најавено дека има проекти со кои што Македонија аплицирала. Пред се, тука јас би ги земал во предвид проектите во енергетскиот сектор. Мислам дека тоа е еден од клучните сегменти во наредниот период каде што Македонија може да како кажам, да инкасира дополнителни инвестиции и да направи еден голем пресврт во својата економска агенда. Да не заборавиме, значи тука станува збор поврзувањето со Грција гасно, уште едно поврзување со Бугарија, евентуалното учество во капиталот во собственоста на гасната централа што се гради во Александрополис, таму гасниот терминал за ЛНГ, така да најавите дека ТЕЦ Неготино исто така ќе е во процес на барање на јавно-приватно партнерство или приватизација. Оно што ќе се случува во ТЕЦ Битола, во догледно време затворање на еден блок и изградба таму на гасна централа, тоа се огромни инфраструктурни инвестиции кои што ќе доведат и до промена на структурата на користењето на енергија така во насока на почисти извори на енергија, замена на јагленот, што е во рамки на европската агенда. Мислам дека тоа е еден од клучните сегменти каде што Македонија може да учествува во планот за Западен Балкан. Мирче Јовановски, новинар, економски аналитичар, разговараме за тоа што не очекува наредната година. Се приспособували, се адаптирали македонската економија, македонските менаџери, нови предизвикувачки услови во кои мораше да се води сметка за здравствената состојба на човечките ресурси, за затварање или стокирање на извозните аранжмани и така натаму. Дали мислиш дека ние, условно кажам, ја прегрмивме фазата на адаптација во која сега мораме да минуваме можеби и цели концепти на развојот, на преориентација, на фаворизација на одредени гранки, не само IT, новите технологии и така натаму? Мислам не може да се гледа во целина. Значи нема она што се вели еден број за се. Ако го гледаме малото стопанство, микро и малите предпријатија, мислам дека тука ударот на кризата е најголем и сите економисти тоа го потенцираат. Кај големите компании, мислам, ситуацијата е многу порелаксирана, ако може воопшто да се каже такво нешто, во услови кога деновиве на една конференција за
економските перспективи така натаму беше спомнато дека загубите во производството во Македонија поради ковид кризата изнесуваат над 2 милиарди евра. Можете да замислите која е таа бројка за нас кога нашиот бруто домашен производ е вкупно околу 10 милиарди евра. Ние не сме ни свесни дека паѓа и продуктивноста и по овој основ и тоа, а продуктивноста е важен фактор за создавање на дополнителна... Така да мислам дека ако конкретно да одговорам на ова прашање, кај големите компании, мислам се чувствува таков еден пресврт или прилагодување, адаптација на новата ситуација. Меѓутоа, кај микро и кај малите предпријатија или кај занаетчиите, кај овие сектори кои што се затворени поради пандемијата со одлука на влада, мислам тука ќе биде многу Мирче Клин е малку брутален. Ние постојано велевме дека малите фирми и особено малите треба да ги фаворизираме бидејќи се пофлексибилни, поадаптивни на турбулентни економски движења. Сега се покажува дека баш и не е така. Тоа е едниот аспект. Второ, ми се чини дека направивме од буџетот социјални јасли за дел од услужните дејности и така натаму, без при тоа, ова што претходно ти го кажав, без при тоа тие да се адаптираат на нови услови, да бараат нови шанси за преориентација на производство, на услуги и така натаму. Не ти се чини дека малку сме стагнатни, стерилни на овој план? Така е со години, Чомовски. Значи, нашиот буџет постојано велиме дека е социјален. Многу обврски што ги има буџетот се законски обврски, кои што не можете да ги смените преку ноќ. Ниту пак воопшто, нели, субвенциите, пензии, плати и така натаму, социјална помош. Кризата на некој начин на површина ги извади сите слабости на македонската економија. Значи, не е само ковид кризата причина за ова што сега нам ни се случува. И тука се согласувам. Значи, можеби државата премалку направи, можеби во поглед на трансформација на стопанството, во структурно прилагодување на стопанството. Колку е способен оној што предприемач, да речем, да действува во овие услови, кога се нарушени повеќе синџири на снабдување, кога потешко одат набавките, кога се намалени побарувачката, кога е намалена, тоа навистина е едно прашање на кое што ќе мора да се посвети повеќе внимание во наредниот период. И нормално, јас не бегам или постојано форсирам тезата за стабилноста, односно адаптивноста на дел од деловните банки. Читам наслов во Нова Македонија после оваа изјава на шефот на финансиската полиција дека има истраги за 3 други банки, има дополнителни информации. Меѓутоа прашањето е насловот на Нова Македонија дали е разнишена довербата на банките. Од друга страна има теза дека токму стабилноста на финансискиот сектор овозможи на одреден начин и мало поенергично премостување на овие кризни состојби. Каква е твојата оценка? Јас исто бев изненаден од изјавата на првиот човек на финансиската полиција. Подоцна дојде и корекција на таа изјава до објаснување дека се однесува на некој период 2002-2007 година, ако не се лажам. Меѓутоа, таа изјава предизвика вака бура во јавноста, бидејќи ги стави под лупа случувањата во банките после пропаѓањето на Евростандард банка. Значи, мене во таа информација ми беше многу поинтересно, бидејќи финансиската полиција открила, како што рече директорот, мрежа од над 140 фирми кои што правеле некои, не знам што правеле, тоа треба да се дообјасни, да се доистражи, и кои што можеби влијаеле банката да се најде во таква ситуација што придонесе Народната банка да ја повлече лиценцата за нејзината работа. Мислам дека банкарскиот сектор е клучен и ќе биде допрва клучен во економскиот развој на државата, дека стабилноста на банкарскиот сектор е клучна за она што ќе се случува во пост-ковид кризата, затоа што на фирмите кога ќе тргне економијата, кога ќе закрепне, кога ќе се обновуваат и процесите и така натаму, ќе бидат оние играчи кои што ќе треба да го хранат стопанството со финансии, со обртни средства, со кредити за инвестициски и така натаму.
Од сето она што до сега го слушаме од најмеродавното место, нели, тоа е Народната банка, значи банкарскиот сектор е стабилен, сигурен и е кадарен да излезе. Јас морам да кажам дека е малку резерва. Тоа таа констатација не гонеше од почетокот на оваа година, нели, за да завршиме со ликвидација, односно со запирање на Евростандард банка. Не, мене друго ме плаши, кога како кризата може да се одрази врз процентот на ненаплатливи кредити. Значи, тука јас го гледам повеќе, ја гледам евентуалната опасност или предизвиците, бидејќи тоа повлекува поголеми резервации и така натаму. Има тука една лоша прогноза и една добра вест. А добрата вест е дека, замислете, растат депозите и корпоративните депозити во банките. Тоа значи дека корпорациите или фирмите имаат одредени слободни средства кои ги депонираат во банките и тоа зборува за некаква прикриена финансиска кондиција. Па деновиве се одржа годишната конференција на Македонската берза. Онлайн овој пат за прв пат и таму беа изнесени многу интересни податоци. Значи, јас сега не ги знам напамет или не можам точно да се потсетам на точните бројки, меѓутоа беше кажано дека вкупниот добивка, ако не се лажам, на македонските компании кои што се котирани на Македонската берза е, не знам, 100 и нешто милиони евра, што не е воопшто лошо. Значи, тоа е тамен толку колку што е добивката на најголемите банки во Македонија во услови во кои имаме. Значи пак со одредена резерва, не сум сосема сигурен во бројките, но беше респектибилна бројката и во услови на криза, значи нашите компании прават добивка, што е одлична информација, одлична вест. Добро, Мирче Јовановски беше гостин во утрински брифинг, разговаравме, а и воопшто ќе продолжим со овој серијал на разговори економските предизвици за Македонија и светските случувања. Деновиве ќе разговарам и со Бранимир Јовановиќ, кој е во Виена и со кога би требало да ги доловиме прогнозите на Виенскиот економски институт, како може да се следи текот на финансиските процеси и економските процеси во Европа, дотолку повеќе што на тој план има битна разлика околу минусот на европската економија меѓу ММФ и Светска банка, но за тоа се разбира во секоја друга прилика во рамките на бизнес.